Sa 19 godina Daniel Kajmakovski se okušao u jednom takmičenju u Beču. Bio je među 12 finalista i to kao jedini stranac. Dugo vremena njegov najbolji prijatelj ga je nagovarao da se prijavi za prvi regionalni X-faktor. Danas mu je zahvalan. Posljednjite 3 godine izboruo me za to da se vratam pak na scena i da probam uštednaš da gradam karijera. No ja zbe vravotem vo Vijena i ja izgubih na neki način dovervata vo pejenje to vo karijera. Si rekao, ok, ne mora su sila da da si go posakuvam to, da bidam uspješen. No hvala mu na Antonio što celo vreme veruvaše vo mene do kraj i što me prijavi za ova emisija. Inače, bez nego nema da bidev tu kada što sam sega. Daniel je prezadovoljan kako se stvari odvijaju. Znači, site reakcije i komentari na publikata, deka ja imam taja čest da bidam so Željko vo Ohrid i za nova godina vo Kruševac, to beše fantastično iskustvo, no sakam isto da kažem deka ne smetam deka mnogo sme postignale site nije što sme ovde kao X-faktor. Treba ušte mnogo da rabotime na sebe si i da imame pogolemi uspesi nego što ga imame vo X-faktor, za da možeme konečno da kažeme deka nešto sme uspejale vo životot. Mojeto mislenje je deka treba ušte mnogo, mnogo raoti da se desa da možeme da kažeme deka sega nešto uspejavme. Oduševljen je saradnjom sa Joksimovićem. Željko je fantastičan mentor, uživam vo sработката со него, а мене ми е голема помош, пошто знам дека е многу искусен и пејач и уметник. Неговото мислење ми е многу важно, неговиот фидбек. За секоја песна имаме долги разговори каде што секогаш ми кажува на што треба да внимавам, пошто сепак јас не сум професионалец и немам толку големо искуство, така да неговиот збор ми е многу битен. Данијелове познатије колеге, али и већина публике сматра га највећим фаворитом. Многи су мишења да је Кајмакоски најкомплетнији од свих такмичара. Не ми ствара притисок, но сепак е една голема задача да ја оправдам таја поддршка што ја добивам од сите луѓе, од сите фанови, од сите гледачи на X-фактор. Пробам да го одбијам тоа од мене, за да не ми стане психички притисок, но на некој начин мислам дека и другите такмичари заслужија да повеќе внимание, бидејќи јас мислам дека секој од нас може да победи и секој е фаворит. Како тоа обично бива, Данијела веќе упоредува со Тошетом Проески. Морам да кажам дека никој нема да го замене Тоше, ни јас, ни то било кој друг, тоа е единствен и тоа е еден од моите идоли од кого сум учел, чија музика сум ја слушал. Ме радува ако можам барем некој дел да им вратам на луѓето што им даваше Тоше, тоа со тоа сум многу среќен, ако, но сепак не заслужувам да бидам спореден со таква звезда. Кајмакоски е Каролини Гочевој написао пјесму Више се не враќаш, која е постала хит на радио станицама у региону, и њему пишу на Facebook. Медији су објавили да га старије даме обасипају неморалним понудама. Можам да ви кажам да тоа е многу смешно за мене. Така, истина е? Ние истина. не е истина. Сигурно. Дефинитивно не. Како што 50% од сите работи што ги пишат медиумите не се точно. Се разбира дека пишат многу девојки, но такви директни работи, поготово од постари жени, не сум добил се уште. А добро, како реагуваат девојки на тебе вопшто? Шта ти пишу на Facebook? Па само убави ствари. Моите фанови, например, фан групата Сонцинја во Македонија, ми пишуваат најубави работи, прават видеоклипчиња за мене, ми пуштаат пораки, слики, се што не направиле за мене. Тоа е, значи, сите се конкретни и го фалат мојот талент и мојот глас и ми пишуваат дека се одушевени, дека им се свиѓа многу тоа што го правам. Данијел нема девојку. Како што бев пред X-фактор слободен, така сум се уште слободен, бидејќи нема многу време да најдам девојка. И да би нашел девојка, јас не можам тоа внимание да ја го подарам незе, како што би сакал да ја го подарам на мојата девојка. Така е многу тешко сега да најдам девојка. И мислам дека имам една поважна задача и тоа е X-фактор, а после ќе видиме за девојка. Има време. Nakon pauze zbog bolesti takmičara očekuje nas nova epizoda X-faktora u utorak od 21:15.